Следејќи ги состојбите предизвикани од пожарите на отворен простор, а имајќи го во предвид престојниот пролетен и летен период, започнувањето на пролетните земјоделски работи, зголемувањето на температурите и климатските промени, кои предизвикуваат зголемен број пожари на отворен простор, со што може да бидат зафатени поголеми површини на шуми, пасишта и други отворени простори од пожари, се известуваат граѓаните согласно Законот за земјоделско земјиште, член 46, став 2. Се забранува палење на оган во посебите, во страништата и во нивна близина. Во спротивно, на физичко лице ќе му се изрече глоба во износ од 100 евра во денарска противредност. Согласно Законот за заштита и спасување, физичките лица при употреба на уреди, средства и отворен оган се должни истите да ги користат на начин да не ја загрозуваат околината и да не предизвикуваат пожар и експлозија. Во спротивно, за прекршителите следува глоба во износ од 1000 евра во денарска противредност. Поради тоа упатуваме апел до граѓаните за преземање на сите неопходни мерки и активности при нивно излегување во природа и при изведување на работи и во поле и планина, како и крајно внимателно однесување со секое запалливо средство, поради опасноста од предизвикување на пожар. Доколку граѓаните забележат чад или појавување на пожар, дури и на најмала површина, веднаш да пријават на бесплатните телефонски броеви 195, 193 и 192, се вели во соопштението од полициската станица Виница.